Запалено стрниште најверојатно е причината за пожарот што изби во близина на селото Фурка. Екипите што вчера цело попладне гасеа во атарот на ова дојранско село, велат дека сомнежите се дека пожарот настанал од човечко невнимание, односно палење на стрништа во полето. Септемвриските високи температури и ветрот што честопати се јавува во реонот Дојран – Богданци – Гевгелија, создаваат услови за ширење на шумските пожари. Вчера пожарот почна околу пладне, а поради ветрот што дуваше од југоисточна страна, брзо се прошири и кон непристапните планински предели кон селото Казандол. Екипи на територијалните противпожарни единици од Валандово и Гевгелија, Доброволното противпожарно друштво од Дојран, како и екипите на шумските претпријатија од Валандово и Гевгелија, со часови го гасеа пожарот, а околу 15 часот во гасењето се приклучија и два авиона на Дирекцијата за заштита и спасување. Во неколкучасовниот пожар зафатена е површина од околу 150 хектари. Пожарот до 18 часот вчера попладне беше локализиран и спречено е понатамошно ширење. Утринава екипите повторно биле на терен, но информациите се дека целосно е ликвидиран.